Здраво, здраво! Как сте? Добър ден! Ръководителът на подръщата, кой е тук? Они на терен воведуват по латение, ще бе... А кога отидената? От Сабайли се. От Сабайли се? Да, ще имам закажено, трябваше да ме чека, гам. Кои Сабайли? Голема и седна. Добро! Има доминивна програма. Добро, фала ви, поздрав, приятно. Днеска сме го наготино пред подръчната единица на Министерството за земеделство, шумарство и водостопанство. Каде што требаше да се одржи работен состанок со ръководителот на подръчната единица. Јас како заменик министер најдов на затворени врати на оваа подръчна единица. Луѓето, ръководителот не е на работа, исто како велес вчера, очигледно е една обструкција која што се врши од страна на ръководителите на подръчните единици. Но сакам да упатам една порука, дека сето она што ние како информации и податоци го имаме од терен, затоа дека на огромен број на земјоделци од овој регион се вршат притисоци, им се оди по кути со списоци, им се закануваат луѓе од подрачните единици дека ќе им се спречат субвенции, дека ќе им се одземе земја, дека ќе им се одземат трактори. Сите тие информации, податоци кои што сакав да ги улочам и да ги предочам пред ръководителите на подръчните единици, вршејќи ја мојата функција обврска и должност, јас ќе ги доставам до Министерството за внатрешни работи и ќе упатам една порука дека никој нема да не спречи и покрај сите овие обструкции, никој нема да не спречи во нашата намера да целокупниот криминал, сите злоупотреби кои што биле правени и се прават во рамките на Министерството за земјоделство, нема да не спреча да ги објавиме, ќе ги објавиме на јавноста, документирано, и ќе ги поведеме сите законски постапки и процедури кои што ќе ги водат надлежните институции. Благодарам.